На што ме подсеќа оваква прекрасна мелодија? Мене ме подсеќа на нешто морско. Ме подсеќа на море, на мирис на сол, на мирис на свежина. Што ја готвиме? Риба, а? Идеме? Ајде! Еве рибата, еве екипата, еве кујната, еве рерната, еве го фичо. Што правиме сега? Хартија за печење инкорпорирана во алуминиумска фолија. Знам дека е многу фраерски, знам. И ја го открив одноодамно. Сад за печење каков имате таков. Шклап унатре. Така. Тавче спремно. Што прави сега? Рипчето. Шери доматчиња. Робо. Одат како подлога. И од нив ќе искористиме цела влажност во ова печење. Значи, тука не додавате вода. Евак. Деш? Просто како граф, а риба е. Што преш? Солиш внатре. Од надвор. Знаеш што ќе направам са фраерско? Капери. Капери у сол. Ке ставам нешто внатре. Они се исто така многу соле. Не се секирете. Рибата ќе прими сол колку што и треба. По културно јадење не постои. Ова сега чека ред. Каперите тука. Маслинки без семка. Зелени. Но може и мартинија пројде. Дел ќе ги разфрлате внатре, во тавчето, цели. Па така е, господо. Така е. Лук. Без лук, ништо од бизнисот. Минимум 2 до 3 чештиња лук. Го мечкаш, го сечеш рустично. Не е битна формата. Не се држи до форма. Печено. Бите ми е само мирисот и вкусот. Да форма не се врзуваме денес. Внатре рибата. Тука ќе каперите, околу едно чешне, другото во доматот. Така, господжо, поклони се. Бам. Така, праиш простор. Ово има да виде, беснило. Малку маслиново, много малку. Една линија само вака. Оп, доволна е. Бибер. И затвараш радња. Што преш? Рерна загрејана на 200 степени, отприлика околу 5-16 минути. A few minutes later. Е, ви текнува ова гета игрица. Како ода тој е? И кога се заглади тука? Hello. Добра пора. Орада готова, банда. Чај име. Што смо ми ту урадили? Е, сега еден дечка ми вика, како се отвори само ова? Значи, имаме морија фолијата. После некој време, шклап, сама се отвара. Нема. Значи, после 15 минути печење, 200 степени, отварате и печете уште 12 минути. И добивате риба која што не е изгорена, сочна, полна со вкус. Идеме сервираме. Сеја е моментот да не се распадне. Така е. О, како добро мириса. Лиги ми се направи. Лигички. Така. Јас ништо повеќе не би додал на оваа прекрасно испечена орада. Господа, уживајте. Ево, најубавото. Виу. Чипс од лук. Врф. Што преш? Пробуваш. Ова е филето. Горен дел од грбот е секојаш филе. И тука има најмалку коски во секоја риба. Па така и во ова. Види како джуси. Види. Де? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Партали. Ништо повеќе од ова не ви треба. Дури ни салата. Салатата е во чинијата. Направете го, шер, subscribe. Чао, банда. Чао.